Стрит културата во Македонија и покрај поддршката од државата опстојува од ентузијазмот на авторите. Новите генерации немаат голем интерес за деветата уметност, а книжевниот формат сѐ почесто се заменува со дигитален. Ентузијазмот е тоа што не одржува во оваа творештво, зашто деветата уметност кај нас не се живее, вели Игор Јовчевски, еден од илустраторите на првиот национален стрип херој кај нас, Ајвармен, и комплетен автор на стрипот Чуварите на вечната светлина. Во Македонија може да живее човек од стрип, само доколку од дома работи за странски издавачи. Значи да си седи тука, тие странските доларчиња или евра да си ги троши тука. Е, за домашен пазар е тоа за ситни некои парички од кои што тешко дека човек ќе може сметките да си ги плати на крајот. Мора да има човек бекап и некој друг тип на работа. Потребна е поголема поддршка од државата, смета Никола Темков, кој го потпишува целото авторство за стрипот Различни светови и исто така е еден од илустраторите на Ајвармен. Држава до негде ќе финансира, нели, печатењето на изданието, меѓутоа тоа не е доволно, нели, секако треба и нешто и авторот што го работел тоа да добие некаков хонорар. Така се снаоѓаме некако, наоѓаме печатници поевтини, помали тиражи и така натаму. Од Министерството за култура велат дека стрипот е еден од приоритетите во издавачката дејност и во последниве години интензивно се поддржуваат авторите, што може да се види од годишната програма за поддршка на проекти од национален интерес. А според сопственикот на Бункер, единствената стрип книжарница во државата која постои 5 години во Скопје, повеќе се купуваат странските отколку домашните стрипови. Познатите светски франшизи си носат вложувања, реклами и имаат децениско реноме, па читателите претежно постари од 30 години повеќе се наклонети кон нив. Оној момент кога ќе бидеме на некаква позитивна нула, ние ќе бидеме задоволни. Сега, за сега сѐ уште, овај, од некои други работи кои што ги работиме, овај, се финансираме. Генерално интересот не е голем, затоа што и некои други времиња се, младите имаат некои други интереси сега. Иднината на стрип културата кај нас зависи од самите автори. За поголема промоција треба да се твори и повеќе да се објавува на интернет, зашто младите генерации денес книжевниот формат сѐ повеќе го заменуваат со дигитален.